Со промоција на првиот музејски водич за деца, Националната установа Музеј Куманово денеска го одбележа Меѓународниот ден на музеите 18. мај. Ученици од повеќе основни училишта од градов денеска го посетија штандот со водичот, во кој на 50 страници е опишана постојаната музејска поставка во Кумановскиот музеј, почнувајќи од археолошкиот, историскиот и етнолошкиот дел. Водичот е наменет исклучиво за децата од училишна возраст. Внатре во водичот има скици, слики и илустрации од постојаната музејска поставка заедно со движното и недвижното културно наследство. Опишана е музејската поставка преку на двојазично, на македонски и на албански преведена. Се очекува да биде преведена на повеќе јазици. Ова е проект поддржан од Националната установа Музеј Куманово, финансиран од Министерството за култура на Република Северна Македонија. Започна денеска во 10 часот, ќе трае во текот на целиот ден промоцијата на водичот. Беа присутни дечиња од училишна возраст и стоа од основното училиште Толизор Домој, со основното училиште Браќа Милодиновци, Крсте Мисирков, се очекува и од другите основни училишта да бидат присутни. Промотивната цена на водичот денеска е 100 денари, инаку во регуларни денови ќе биде по цена од 150 денари. Од Националната установа информира дека годинава по повод Меѓународниот ден на музеите, музејската организација ИКОМ додели награди на вработени во Музеј Куманово за музејски работници на годината. Работник на годината за 2019 година е Гоце Божурски, за 2020 година е Славица Крстич. Сите тие се историчари на уметност вработени во Националната установа Музеј Куманово, доколку вработениот историчар Марија Живачки, заедно со нејзиниот проект за куќата на Христијан Тодоровски Карпош, добија награда Музеј на годината. Меѓународниот совет на музеите со седиште во Париз е меѓународна мрежа на музеи и музејски професионалци формирана во 1946 година, која денес има над 40.000 професионални индивидуални членови во повеќе од 141 земја во светот, 119 национални комитети и 30 меѓународни комитети. ИКОМ го востанови Меѓународниот ден на музеите во 1977 година со цел да ја подигне јавната свест за улогата на музеите во развојот на општеството и од тогаш овој настан постојано добива на значење.